Thank you.
Тука беше на работа, ама ете го и Диле дојде, можеш и со Диле да го, на... Диле нисто сага, така, да го видиш, ќе ти кажи те нешто и така. Браво, Рави, за те прашам како си прво со живота си, завидно. Се сакам, за да знаеш измеѓу нас како ше една друга рете, сега знаеш како е многу да не ширам. Ете, па така како што ме гледаш овде работа, нема ли? Сега од работа дојдам. Децела ги застанаме. Да те прашам како прво, како си ти со здрави да сме живот овде. Децата како ти се жената, децата веќе, не бај да ми прашвава како. Праше ми веќе бај на место со рамот, јер народ. Не да мило ми е да се жената и со децата. Ако сакаш за мене да знаеш, јас гледам на уште така е така... Тако е где за работата и ништа не направи. Еве су пак е старите овде.
те поздравувам со толку поздрав, нема друго што ти кажам. Знам од мене чекуваш писмо и лента и знам видео, те видео на касетата многу е за мене, но зошто мене не ми се ува. А вие те така како ти кажам, исто на работа. Пеме стрике не те што дојде ти се јави ми, да не видиш, ева и стара ти, мајка. Ева и сето, ева го и ова и сето дојдење од Аустрија. Најше башко, децела ги донесе оди. Најко за вода пијање. Како да ти кажам, кој ќе слушам деца, можам да му речам, да му... и да ги поздравам и малце, како да ти речам, и савет да му, да му дам, дека ја века кај се тежо шиво, тешко се шиво. Тут му се работи, по песо кој ме се фактори ламу, таму, како порано, така и се. Суша голема, зимно време, зима, студи.